Почитувани, со одлука на владата на градот Скопје ќе му бидат подарени 2 милиони литри нафта од стоковите резерви во висина од 2 милиони и 300 илјади евра, што ќе ги користи јавното сообраќајно предпријатие за градскиот превоз. Ваква одлука може да се донесе во три случаи: при нарушување на енергетската сигурност, при криза или за итни потреби. Дали со ова владата почна да признава дека Македонија е во голема криза? Каде се итните потреби за општина Битола, која должи 2 милиони евра за нафта за школите и ученичкиот превоз? Или може би овој долг е заборавен? Зошто градоначалникот Талески и ДПМН чекаа со години да се натрупуваат вакви долгови? Дали конечно градоначалникот Талески и ДПМН ќе дадат отчет каде и зашто во овие 8 години се потрошија 200 милиони евра, пари собрани од граѓаните, а општината е догуша во долгови? И зошто токму пред избори владата покажува душегрижништво за финансиските кризи во општините? Најточни одговори за овие прашања, почитувани сограѓани, ќе добиете во март, кога СДСМ ќе ги освои локалните избори, бидејќи еден од нашите приоритети ќе биде ревизија на работата на Владимир Талески и ДПМН. Талески, доколку има доблест и искрено ја сака Битола, веднаш да побара ваква помош и за нашиот град. Помошта да ја добие за оваа грејна сезона, бидејќи и нашите деца треба да учат во топли училници, ако воопшто оваа сума од 2,3 милиони евра може да ги покрие долговите.